Во тек сме на промени за четирите услуги кои што ги нуди Управата за водење матични книги, изводот од матична книга на родени, венчани, умрени и слободна брачна состојба. Сите тие за многу скоро време, веќе сме во фаза на тестирање на услугите, ќе бидат пренесени на националниот портал за услуги и за секој од нив потврдата ќе биде добивана и електронски, а ќе имате можност да изберете да ја добиете на шалтер или да ви биде доставена по пошта. Постоела ваква пракса да определени услуги или користи за граѓаните или некои поволности се даваат исклучиво во електронски формат, за да полека се движи населението кон дигитализацијата и да ја прифаќа. Ние тоа го направивме со електронските ваучери за електронски уреди за студенти, каде што можеше да се аплицира исклучиво онлайн и ваучерот се добиваше во електронска форма, но не сакаме тоа да го направиме за сите граѓани одеднаш, затоа што и државата не е доволно подготвена да сите услуги ги нуди електронски. Кога државата ќе ја исполни својата одговорност да сите услуги ги нуди електронски во дигитален формат, тоа тогаш можеме да го бараме да го прифаќаат и граѓаните. Се до тогаш, сметам дека не смееме да заборавиме на тој јаз кој што се формира, да некои граѓани немаат пристап, немаат знаење, немаат искуство во користење на дигитални алатки и не треба, според мене, не треба да ги обврземе да мораат да користат дигитални алатки.